Здраво, луѓе мои, недела 18 часот, прво Карпул караоке што го започнувам вака од кола со гостин, затоа што Тракер е бос, нема кој друг. Значи, Тракер не влага у кола, колата влага у Тракер. Како си, брате? Што има? О, добар, добар. Добар ли си ми? Да, да, све окей, све кул. Појма немам зашто до сега уште не го снимив мојот Карпул караоке, Бог да чува, али како викаат, звездите се последни доаѓаат. Да. Така некако ќе му дојде. Се работи турбо, се спрема, се прави, ќе правиме муабети за музика, но ја морам да ти поставам одма прашањето кое што сите го чекаат. Прво личното прашање, па после. Абе, одма се знае дека, знаеш, кај мене мора некоја драма да се деси увек. Многу кратки две, пошто многу има да кажеш и многу сакам да те прашам. Си гледал Карпул караоке од стартот, беа двете твои кај мене, баш тука кај што седиш ти, и Луна, и Дијана. Кажи ми ти на мене прво мислење за тоа што си го кажаа двете, а после ќе ти поставам две кратки прашања. Мислење, вака, може на кратко, некое мислење? Кратко. Да не даваме многу важност на ова. Брат, не, гледај се, не знам како да ти го објаснам ова. Вака, да земеме пример, три девојки, така? Добро. Во мојот живот. Луна имаме. Добро. Дијана ја имаме и девојката што била пред Дијана ја имаме, така? Добро. Е, сега, била таа девојка пред Дијана, отишла у кurac, Добро. била Дијана, отишла у кurac. И сега е Луна, ме сфаќаш? И многу едноставно таа е сега, тоа женски филмови, они што си прават, па, брат, мене убаво ми е кога се караат девојчиња, сега. Е, тоа сакам да го чујам. Ме сфаќаш, значи. Види, не знам кој е машко, стој, кој е машко, не ќе да си гледа женски фајт. Нормално. И сега, текну има драма помеѓу бивша моја и сегашна. И сега, тоа е, бе, брат, сега, бе, брат, па тоа е. Не се заебавам. Не, стварно немам ништо посебно, немам некое мислење. Бев така малце прво чудоневиден што се десија драми буквално за мене. Ти тикна. И тоа е, да. И добро, уште две кратки прашања и завршуваме со темава. Која е боле рапер, трапер, што и да е? Луна. Кој е боле у кревет? Луна. Добро. Тоа е тоа. Толку сакав да знам, а дечки, сега почнуваме веднаш со музика. Омилената моја трака. Тоа. Така? Да. Ова трака, брате. Од тука. Да, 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 така е напишано. Да, реално, тука ова е трака за екипа. Ќе те прашам за таа екипа. Шампиони, не, нема да паднеме, дур не станеме шампиони. Никој нема ме допре ни да ме повреди, не ме боли. Ќе газам врз лешеви додека не стигнат милиони. За мојот тим ми ја донив, као прави шампиони. Не, нема да паднеме. Се осеќа емоција, брат, тука. Никој нема ме допре ни да ме повреди, не ме боли. Ќе газам врз лешеви додека не стигнат милиони. За мојот тим ми ја донив, као прави шампиони. Ја од мал си имам мисија, уште од мал имам визија. Или сум само глупак, а нема да ми сруши сон ни амбиција. Никој нема да брои ме на ситно. Многу дав, сега ќе ми вратиш шипко. Луѓе не веруваа, ја ќе им докажам на сите шо ми најмило. Здравниковолци, да, нон-стоп ми е само дај, само дај. Муабетот им беше само рапувај. Останав последен као самурај. Нека тоа е кој било, нека види, нема да им падна. Титула ме чека, време немам, гледам да ја земам. Дома не ми дале денар едно година дена. Утре ќе имам син шо ќе бара, нема шанси, ја му речам дека неам. У мене има леб, не левар. Дома не ми дале денар, па работиме на евра. Утре ќе сакам, ќе ми треба. Како да си кажам дека чујам. Шампиони. Не, нема да паднеме, дур не станеме шампиони. Никој нема ме допре ни да ме повреди, не ме боли. Ќе газам врз лешеви додека не стигнат милиони. За мојот тим ми ја донив, као прави шампиони. Брат, знаеш дека колку време немам слушано песната, на вториот верс текстот си го заборив? Озбилно? Да. Брат, песнава можам да си ја тетовирам колку имам слушано на себе. Ајде, одма ја пуштив оваа прва песна со причина. Не знам. Ми беше официјално прва, да речем. Па, официјално прва, после 256 песни. Да. Ти си човекот што го создаде Urban Records. За се она што се случи во Urban Records, јас слободно ќе кажам дека најголемата причина си ти. Не знам колку децата тоа го знаат, луѓето го знаат, но ти ја создаде онаа енергија што требаше да се создава повеќе од 8-9 години заедно со Гордан. Вака, јас ја создадов екипата. Е, па, тоа, да не се разбереме погрешно, јас ја создадов екипата, Што е различен поим од продукција. Јас не ја создадов продукцијата. Ме разбираш? Добро, да, ама ти го создаде тимот. Да, а тоа беше тимот. Многу битен момент кога почнавте, сакам да слушнам приказната како Таско влегува во Urban Records, како Два Бона влегуваат во Urban Records и како тебе ти доаѓа на ум и храброст, ти чекај да направиме нешто ново во Македонија. Брат, знаеш што беше тоа вака, тоа треба да се вратиме уште времето на Excess. Знаеш ти за Excess, Да. Многу може и не знаат за Excess, ама ние почнавме да снимаме и тогаш бевме само јас и Јоцо, Јоцифер и Два Бона што правеа таков вид на музика. Значи, буквално немаше никој друг. И сега ние, нели, се дружевме со нив, снимавме едно друго, Таско снимаше, Да. не бевме екипа, не бевме ништо посебно, само работевме заедно. Бевме другари. Така. И улетаа некои си парички, ние решивме ајде да пораснеме малце, да созрееме, да уложиме у музика, да купиме опрема, да фатиме да работиме сериозно. И многу беше едноставно, брат, еден телефонски повик, се јавивме кај Таско, кај Два Бона, браќа, слушајте, имаме опрема и да снимаме заедно, здраво, живо, Urban Records. Ти со Гордан ли го правевте оној чекор на еј, ало, дечки, ајде да работиме? Да. Да, уствари првичниот план беше јас да продуцирам музика со Кун, а Гордан да ги прави видеата. Многу зборат дека Таско е твој потомок, некако како ти да си го ставил во студио, ти да си му ги дал оние први чекори што треба да ги. Види, буквално и така беше. Да? Да, на Таско ја му се јавив една вечер и му реков, брат, ти мораш да дојдеш да снимиш песна, и му ја ставив чивијата. Толку Не знам, беше? изгледа може со сила, може не, ама да, да, да. Знаеш кој момент од секогаш ме интересирал? Во моментите кога испукавте, бевте као златна четворка, но ти во таа четворка најмалку доби. Зборам со прегледи, зборам со настапи, зборам со внимание од јавноста. Што мислиш, зошто е тоа така? Абе, брат, знаеш што беше работата, што таа четворка кога работеше за да направи музика, јас работев за да направам други работи. Значи, мене не ме интересираше толку музиката, да правев многу рекреативно, зашто имав плати, прилив и многу непобитни работи во моментот што мислев дека се побитни за мене. Се каеш ли за тие денови што ете можеби не си работел многу повеќе од тоа што требало? Премногу се каам за тие денови, знам дека никогаш не може да се врати минатото, меѓутоа се трудиме, ќе работиме и брат, нема откажување, не знам што да ти кажам, било поминало, тоа е сега. Така е. Јеби га, мене нема да ме бутнат, пошто нема, нема. Така бе, тоа да го чувам од Тракси. Брат, ќе им се вратиме. 15 години не сум се откажал, сега ќе се откажам. Многу јасно. И дечки, доаѓа момент на Црна мечка, повеќе од милион прегледи. Се гледам у црна мечка, а не се течка, непријатели. Газ! Ова ли ти тој? Газ! Скопје, ќе се излупаме. Тука све се дешава, вржи во ти кеш. Ајде, ајде, дечки. Абе, ќе се излупаме, не се излупаме. Пичка му материна. Без да сум меша, нови најки, нова треша. Ова е Скопје, бато, тука све се дешава, вржи во ти кешара. Се то баш се окей. You smoking light all day. Не ме дира фер клей, гладен без бара плен, не fair play like Van Way. Hold up. Ја доминирам, а сакам контрола. Ја сакам трезна и полугола. Викаме фаст, ме старта у кола. Gang shit, no lie, fake bitch, ја кај, facelift, ја vibe, acid, cash, cash, combo. Работа мириса на добро, увек имам респект, имам бонтон, зависен од кеш ко порок. Урбан е бомба, бум, удараме ко бом на ум. Палам два и гас, за мужите, за жените, ме болеше душата, ме боли ку. Без бодигард, фул клип, гори цел клуб, цел клуб лит. Лепам на бити на кеш, лепам кеши на курви. Кило пари, кило штек, нови пари из генг. Празна флаша, дај две. Врели глави, срце лед. Дур провоцираш, дигнат картова, ко прилел цекат, имало став и да се родам ја себе направил пак. Како вие сте таглајте, сум Тупак. Место на злостор, место во кобно, волци се гладни, имаме комбо, ова е нонстоп, немаме простор, грешки е злобно, блоков ко Компто, не прати род, кружи низ блоко, чади ме облак ко Лондон, очи затворени ми се ко Хонго, уште сме жешки, пали молотов, пукаме TNT. Она сатка у VIP, прави играчи B.I.G, real motherfucking G Z Z E. Кери за мене не постои пречка, играва веќе ми станува смешна, али знам дека ја пречам, зошто? Се гледам у црна мечка. Е, ова е доказ дека македонците знаат да искинат. Знаат да искинат. Така? Да. Брат, Македонците увек знаеле да направат нешто, само им требало некој да ги бутне. Некој да ги бутне. Да, знаеш, брат, потегни, повлечи оваа банана држава. И мора, брат, се со сила. Братче, бутни ме да кинисам, кој што би рекле. Во Шампион имаше еден дел кај што викаш, самурај, рапувај. Остана последен као самурај. Ти беше човекот што секогаш во своите песни некако го претставуваше рапот и одеднаш одлучи да преминеш во комерцијализација. Знам, нормално, нема се правиме будали. Динг, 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 ерор. Вака, има разлика помеѓу андерграунд и комерцијала. Нема андерграунд и комерцијала, има добра и лоша музика. Добро. Значи, јас не знам, брат, за некои што не разбираат може смешно да звучи, јас увек сум, ќе бидам андерграунд. Ме сфаќаш? Е, сега тоа што музиката ми се продава и ја прави комерцијална, не значи дека јас сум сменил нешто од порано до сега, мене темите ми се исти, стилот ми е ист, брат, и јас сум тој што сум бил. Те погодува ли од раперија муабет, пошто се слуша тој муабет, демек, Тракер го продаде рапот? Брат, што сакаат нека мислат. Ја морам да живеам од нешто, тоа ми е љубовта на мојот живот и сакам од Сакаш да живееш од тоа? Да, брат, тоа го сакам цел живот, од дете го сакам тоа и сакам да живеам од тоа, многу едноставно, нека зборат што ги. Па, многу јасно. Кажи ми околу Луна да те прашам, се претставувате периодов заедно, во комбинација сте оган, како Луна почна да снима трап? Ти ли беше причината за тоа? Па, искрено не знам дали јас сум бил причината. Брат, вака беше, Луна с Кришум, значи јас не знаев, Луна си пишувала. Разбираш, она си се криела во соба, у ВЦ, си пуштала битови, пишувала текстови, брат. И сега, дојде еднаш ќе ми вика, абе, јас сакам да снимам нешто. Така, од ведро небо. Ја гледам, си викам, снимаш ли нешто? Ми вика, да бе, да пробам да снимам и сними, брат, Куш, песната. Да, првата. Да, таа е нејзина не прва песна, прва снимка. Прво застанување пред микрофон и ја, мислам, за прва песна, да бидеме реални. Е, одлично. Да. За прва. И си викам, а тука има сега, има со што да се работи. Разбираш, идеме дале, брат, добре. Дали беше причината само што ти е девојка и така влезе во Urban Records или видовте талент во неа? Ама искрено. Искрено, она сними песна поради тоа што ми е девојка, зашто се погоди јас да имам студио. Така. Е, сега, тоа што влезе во Urban Records веќе не е тоа моја работа. Така. Тоа си ги водат Гордан и Вајо, они одбра да внесат во продукцијата и да работи професионално за тоа. Јас само ј дадов шанса талентот да го извади од него. Ќе ти поставам прашање околу она што го спремаш ново. Мислам дека имам чуено дека спремаш албум, но пред тоа ќе слушнеме уште една песна. А сега само на кратко ме интересира за моменталната ситуација на Urban Records. Твое мислење, еве, се појавија нови артисти кои што за жал немаат пажња како вас, но што мислиш во кој правец оди? Брат, Urban Records е за народот. Значи, ние помагаме на луѓето, никако нема да одмогнеме. Значи, секој што е талентиран, секој што заслужува вистински шанса да се пробие, и со тоа што ние го можеме, највише ќе му дадеме. Без разлика колку е популарен, дали е или не. Значи, ако има потенцијал и талент, едноставно помагаме, треба да си добие шанса. Да. Значи, секој заслужува шанса, ако стварно ја заслужува, така е. ВВ БМВ. ВВ БМВ, 3 за 100. Стисни го, а, БМВ. Ајде уште еднаш, ајде уште еднаш, уште еднаш, уште еднаш. Газ, газ. Лели, живи сме, брат. Живи сме, брат. Сакаш ли? Леле, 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 се бај, леле. Брат, ја не сум генгста после ова. Газ! Го наслов со помош од Тракер во Гаки. Да. Апрув. Бам, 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 бам! Чекам да помине ден, кучиња бараат плен, килу Volkswagen. Полу BMW, и мотаме фори, мотаме ге, yeah, нема да заминеме, не. Чекам да помине ден, кучиња бараат плен, килу Volkswagen. Полу BMW, и мотаме фори, мотаме ге, yeah. Мора правам кеш, по секоја цена, играта бара жртва и душа ми ја зема. Ја не ќе да сум шема, мене шемата ме ќари. Нема да се тргнам од трката, гледам целта. Со мене влечам среќа, парите пуна вреќа. Работам, не бегам, ба моето гел зеам. Остануваме ко влек, сигурно по полек. Ја и да не пеам, 100% е дека репам. Имаме комбо ка у у. Yeah, with the boys, what you gon' do? Ноќе виски, дење бамбус. Мојот филм иде јоло, нема парту. Ау. Се секогаш фалат пари, среќа, али баш лесно е да се примариш. Ова ти е најболја реченица. И многу искрено. Јас стари другари, али увек имам day ones. Чекам да помине ден, кучиња бараат плен, Ќулу Volkswagen. Полу BMW, и мотаме фори, мотаме ге, е, нема да заме. Чекам да помине ден. Па не можам да те снимам. Ќулу Volkswagen. Полу BMW, и мотаме фори, мотаме ге, е, нема да заминеме. Како нема мушот на камера се. Те тера песнава. Да, иначе стварно изгледа во Песнава те тера на агресија. Не си мислите дека нешто. И те гас. Филмови, брат. Брато, кажи ми како за крај, ајде, што спремаш ново? Дали се спрема албумот, како што знам? Дали конечно, јас сум најголем фан на Тракер, али проблемот кај Тракер е што многу од вас не чуле што поседува Тракер. Добрите траки не ги вади, оние што се полоши од најдобрите ги вади. Е, брат, да, прав си тука. Така? Да, тука прав си. Никако да дојде бе тоа моето. Да? Ајде, што спрема сега, што се дешава? Па, албум, брат, значи работам на албум моментално, скоро е готов, ќе има 12 или 13 песни, се мислам помеѓу една. Добро. Спремаме и Кој ќе ти гостува, со кој ќе го правиш албум или скроз сам ќе бидеш? Не, не, никако не сум сам. Значи имам, Таско ми е гостин, албумот, Луна ми е гостин, Иво ми е гостин. Уствари Urban Records сме само. Urban Records. Да, надвор од продукција немаме гости. Тоа е екипата, се знае кој гази у држава. Да, брат, нормално. Добро, очекуваш ли после албумот конечно, бре, „Живим да те волим“ да биде на настапи? Дај Боже, вака, прво нека се тргне оваа пандемијава, пандемијава. Злото. Да, и да може да искочиме, да пееме како луѓе, да се истраскаме од земја, зашто реално музика правиме, правиме музика за журка, бе, брат, не може да седиме на растојание. Ништо, брате, ја ќе ти посакам многу среќа, фала ти што денеска се дружиш со мене, со моите сабскрајбери, со нашите фанови, нашите луѓе. Еве, како за крај, слободно одјави таму. Лајк, шер, сабскрајб на ова видео. Се гледаме во наредна прилика. Чао, дечки, стварно, ставете лајк, ставете сабскрајб, поддржете ги песните на Тракер, го чекаме новиот албум, држете дистанца и не кажавме на почетокот, репрезентацијата на Македонија игра на Европско првенство. Идеме у Европа и у фудбал и у музика и у све, ало бре матори. Гас преку глава. Чао, се гледаме. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.